Владата на вчерашната седница донесе одлука за прогласување на дел од Осоговските планини за заштитено подрачје во категорија 5, заштитен предел, заради разновидноста и богатството на биодиверзитетот, геодиверзитетот, хидролошките карактеристики, пејзажите, пределните и други вредности, природни убавини, како и заради зачувување на специфичната интеракција на луѓето и природата. Работата која траеше, се одвиваше доста долго и по завршувањето на сите процедури, вчера Владата на Република Северна Македонија го прогласи Осогово, односно дел од Осоговските планини за заштитен предел, заштитено подрачје од пета категорија, што значи дека овој регион добива, односно доби уште една значајна придобивка, која во понатамошниот период треба да ги даде новите резултати и новите ефекти во секој поглед и секако во економскиот дел. Вкупната површина на заштитен предел Осоговски планини изнесува 48.807,16 хектари, а со него ќе управува јавното претпријатие за стопанисување со државни шуми, Национални шуми. Инаку, само околу 9% од територијата на нашата држава е под заштитени подрачја, кои се распоредени претежно во западниот дел, додека на истокот, односно во Брегалничкиот слив, има само неколку поединечни стебла кои што уживаат статус на заштита, што е 0,3% од територијата на сливот. Процесот за прогласување на дел од Осоговските планини за заштитено подрачје е поддржан од Швајцарската агенција за развој и соработка, Македонското еколошко друштво и Национални шуми, а се спроведе преку програмата за зачувување на природата во Република Северна Македонија.